на регионалната телевизија О2 ке гледате. Владата на Република Македонија усвои пакет мерки наменети за граѓаните во погодените подрачја од поплавите. Црна Гора испрати хуманитарна помош за настраданите во поплавените подрачја. Школа на млади лидери под иницијатива на председателот на Република Македонија Ѓорѓе Иванов ке се одржи во Охрид. Се одржа традиционалната манифестација вечер на Живко Чинго во Велгоште. Ракометното игралиште во Струга веќе го добива својот нов лик. Струга домакин на меѓународна изложба на расни кучиња. Ова се само дел од настаните кои ги обработувавме во продолжение трите топ настани кои го одбележуваат денешниот ден. Владата целосно ќе ги обештети граѓаните од скопските поплавени подрачја. Целосно изградена јужната трибина на ракометното игралиште во Струга. Европол ке бара джихадисти во бегалските кампови во Грција. Останете со нас, првиот дневник на регионалната телевизија О2 во 16 часот и 30 минути. Добар ден, прв дневник на регионалната телевизија О2. Денеска владата на Република Македонија усвои пакет мерки наменети за граѓаните во погодените подрачја од поплавите кои го зафатија Скопскиот регион. Со овие мерки владата на Република Македонија целосно ќе ги обештети граѓаните од поплавените подрачја во Скопско. Усвоените пакет мерки се дел од заложбите на владата за побрзо и поефикасно нормализирање на состојбите, санација на штетите, но и помош и поддршка за настраданите граѓани. Владата на Република Македонија усвои пакет на мерки наменети за граѓаните во погодените подрачја од поплавите, кои го зафатија Скопскиот регион. Министерот за здравство и заменик на председателот на владата на Република Македонија Никола Тодоров потенцираше дека усвоените пакет на мерки се дел од заложбите на владата за побрзо и поефикасно нормализирање на состојбите, санација на штетите, но и помош и поддршка на настраданите граѓани. Прва мерка која ја усвои владата е обезбедување на 100% обештетување на граѓаните од кризните региони за штетите предизвикани од поплавите. Ова значи дека граѓаните погодени од поплавите ќе бидат обештетени во целост, односно се што Комисијата за проценка ќе го идентира за оштетено, истото 100% ќе биде надоместено. Меѓу другото, Министерството за здравство ќе отвори посебна програма која ќе ја покрива партиципацијата за сите здравствени услуги на сите нивоа во зафатените подрачја. Домакинствата од кризните региони ќе бидат ослободени од плаќање на месечните издатоци за вода и јубретарина. За сите деца од кризните региони, ученици во основно училиште, ќе биде овозможена еднократна парична помош за набавка на училишен прибор. Ќе биде овозможена бесплатна изработка на елаборат, потребен за постапка за легализација. Ке се изврши зголемување на паричната помош во наредните 3 месеци за 50% за семејствата кои се приматели на социјална парична помош. 30 тони јачмен од државните резерви, кои ќе бидат наменети без надоме за сточна храна за земјоделците, како и ќе се овозможи бесплатна анализа и испитување на почвата, и ќе се утврдат и можните потреби за прочистување на истата, со цел продолжување на земјоделското производство во овие региони, истакна Тодоров. Нашата цел е да действуваме веднаш, овде и сега. Потребен е активизам од сите свесни и одговорни чинители. Владата ќе продолжи со сите своји институции да биде на терен и будно да ги следи состојбите, да го расчистуваме теренот, да ги санираме штетите, да ги подобриме состојбите. Обединети и со силна посветеност, ќе продолжиме да придонесуваме, да работиме на обновување, се до целосно нормализирање на состојбите. Пакетот од 8 мерки е само дел од целокупниот процес на санација на штетите и помош и поддршка на настраданите граѓани, рече Тодоров, и додаде дека за војнина се разгледуваат и други мерки во најразлични области, за кои дополнително ќе се информира.
Црна Гора испрати хуманитарна помош за настраданите во поплавените подрачја. Помошта која пристигна на граничниот премин Кјафасан беше пречекана од црногорскиот амбасадор во Македонија Предраг Митрович. Сакам да изразам длабоко жалење за природната катастрофа што ја зафати нашата пријателска Македонија. Штом дознавме за оваа голема катастрофа со голем број човечки жртви, се организиравме и начело со председателот на владата господинот Ѓуканович. Беше формиран тим кој работеше на тоа да им излеземе во пресрет на потребите на загрозеното население во Македонија, истакна Митрович. За поплавените подрачја во Скопскиот регион пристигна хуманитарна помош од повеќе земји од Балканот. Во акцијата се приклучи и владата на Црна Гора, која издвои 200.000 евра помош за настраданите во невремето и поплавите што ја зафатија Република Македонија. Од овие средства, 100.000 евра се финансиска помош наменети за финансиски резерви на Република Македонија, а останатите 100.000 евра се во вид на помош, односно медицинска опрема и опрема која е потребна за расчистување на теренот. Хуманитарната помош натоварена на 6 камиони беше пречекана од црногорскиот амбасадор во Македонија Предраг Митрович. Желим да изразим дубоку жалост. Сакам да изразам големо жалење за природната катастрофа што ја зафати нашата пријателска Македонија. Штом дознавме за ова голема катастрофа со голем број човечки жртви, се организиравме и начело со председателот на владата, господинот Ѓуканович, беше формиран тим кој работеше на тоа да ми излеземе во пресрет на потребите на загрозеното население во Македонија. Помошта ја подготвиа неколку институции, Војската на Црна Гора, Дирекцијата за водни ситуации при Министерството за внатрешни работи и главниот град Подгорица. На повик на премиерот Мило Ѓуканович, на хуманитарната акција се приклучија и повеќе приватни компании од Црна Гора. Потребе кои су изказали из... За потребите за кои ни јавиа од Скопје, градоначалникот Коце Трајановски и неговиот тим. Ние гледавме да им излеземе во пресрет најдобро што можеме, обезбедувајќи разни производи, како што се прехранбени, средства за хигиена, јакни, чизми, лопати и се што им треба на луѓето на терен за да ги подобрат своите животни услови. Поголемото невреме што ги снајде и однесе голем број животи. Митрович нагласи дека пријателството помеѓу македонскиот и црногорскиот народ е посебно и дека оваа помош е донесена со длабоки чувства од Црна Гора. Владата на Република Македонија обезбеди и стави во функција вкупно 1000 водни пумпи и 180 пумпи за вадење на кал, агрегати за пумпи како и црева во должина од најмалку 30 метри по пумпа, кои во координација со припадниците на армијата на Република Македонија и силите за заштита и спасување беа распоредени во подрачјата офатени од поплавите, особено во утврдените најкритични и приоритетни населени места, истакна вице-премиерот Никола Тодоров. Во функција на справување со последиците од силното невреме и поплавите, владата на Република Македонија преку Министерството за транспорт и врски и јавното предпријатие за државни патишта со сите нивни ресурси успеа да обезбеди дополнителна механизација, алат и работна сила во сите населени места и за обиколницата од преку 50 приватни компании, единиците на локалните самоуправи, јавните предпријатија и државните институции. Владата на Република Македонија обезбеди стаја во функција вкупно 1000 водни пумпи и 180 мулни пумпи, кои што се ставени во функција на останување на последиците од невремето. Они во координација со припадниците на армијата на Република Македонија и силите за заштита и спасување беа распоредени во подрачјата опфавени со поплавите, особено во утврдените најкритични и приоритетни населени места. Во функција на справување на последиците од силното невреме и поплавите на помош на град Скопје и општина Газебаба се дадени дојдени против пожарните единици од Свети Николе, Куманово, Битоло, Кавадарци, Прилеп, Тетово и Гевгелија. Од страна на СВР Скопје на дневна основа се ангажираат од 200 до 300 полициски службеници со околу 50 возила кои преземаат мерки за одржување на јавниот ред и мир на подрачјето зафатено со криза, додаде Тодоров. Со цел обезбедување континуирана здравствена заштита за жителите од кризните подрачја, на две места е поставено 24-часовно присуство на возила на итната медицинска помош. Здравствениот систем одговори со полн капацитет, а сите болници имаат доволно капацитети за сместување на повредени лица. Со оглед на обемот на оштетување, обиколницата мораше да се затвори за собраќај, така прв приоритет беше да се оспособи самата обиколница за собраќај.
Јавното предпријатие Македонија ПАЛЦ со помош на градешната оперативна на Република Македонија пристапи кон преземање најпотребни активности за ставање во функција на обиколницата на Скопје. За таа цел, попуштање на функција на делот на обиколницата кој е оштетен од поплавите се е преземено. Се исчисти наносот и калта со отпадаци од двата коловоза за наштетените делови, се расчистија престапните патишта и клучките, но исто така на делниците со најголеми оштетувања каде што имаше деформации, испокување и однесување на асфалтот во должина на околу 1 км на двата коловози се пристапи кон поставување на слој со тампон. Исто така нагласи тој на постојана основа се комуницира со лицата определени за одговорни од страна на компаниите кои остапија механизација, се со цел на времено извршување на работите на критичните места и полесна координација. Од 15. до 26. август во Охрид по 7. пат ќе се одржи школата на млади лидери под иницијатива на председателот на Република Македонија Ѓорге Иванов. Вкупно 45 учесници и 28 предавачи од Македонија, Европската унија, САД, Австралија и Египет ќе бидат дел од оваа школа. Вкупно 45 учесници и 28 предавачи од Македонија, Европската унија, САД, Австралија и Египет ќе бидат дел од школата за млади лидери која по 7. пат ќе се одржи во Охрид. Предавање на школата ќе одржат истакнати поединци, успешни лидери на компании и представници на етаблирани институции од Република Македонија, САД, Португалија, Република Србија, Бугарија и други земји. Годинава школата е поддржана и од Фондацијата Алијанса на цивилизациите, а на неа ќе учествуваат и представници од Меѓународниот центар Низами Ганджави од Азербеџан. Во изминатите 6 години на школата учествуваат 240 млади луѓе и над 140 предавачи, а целта на школата е да им се овозможи на младите талентирани и иновативни луѓе од Македонија да ги надградуваат и усовршуваат своите вештини, да ја развиваат својата креативност и лидерски способности преку предавање и обуки од сферите на лидерството и менеджментот. Се одржа традиционалната манифестација вечер на Живко Чингов во Велгоште. Пред неговото спомен обележија свежо цвеќе положија представници на локалната самоуправа и бројни почитувачи на делото на еден од најдаровитите македонски раскажувачи. На младата охријанка Емилија Карафиловска и беше врачена наградата Живко Чинго за најдобар кус расказ, која таа ја освои на годинешниот конкурс што го распиша Општина Охрид за расказот под наслов «Точка на агонија». Наградата во вредност од 30.000 денари на авторката Карафиловска и ја врачи заменик градоначалникот на Општина Охрид Ангел Јанев. Со пригодна свеченост се одбележа 81 година од раѓањето на големиот македонски писател Живко Чинго. Свежо цвеќе пред неговото спомен обележие положија представници на локалната самоуправа, како и бројни почитувачи на делото на еден од најзначајните представници на современата македонска литература, кој почина во 1987 година на 52 годишна возраст. Ова сеќавање ќе го обновиме секоја година, ќе го обновуваме. Со што ќе докажеме дека овој македонски раскажувач никогаш нема да биде избришан од нашата меморија. Со оваа манифестација исполнуваме дело од оврската да го почитуваме творечкиот дух на сите великани кои оставиле белег во богатата историја на Охрид. Несомнено е дека целокупниот опус на Живко Чинго, како раскажувач, романсиер и драмски автор, со кој е извишен еден од врвовите на македонската литература, е во фокусот на вниманието на сите читатели. Личината на Живко Чинго не е само во неговата имагинација, во неговата авторска моќ, него неговата сила и величина е во она што тој е близок со својот народ. Знаете, тој самиот ке рече писателот, што е поврзан со живата вистина, со својот народ, е неговата вистинска вредност. Во рамки на чествувањето на авторот Емилија Карафиловска и беше врачена наградата Живко Чинго за најдобар кус расказ, која ја освои на годинешниот конкурс што го распиша Општина Охрид за расказот под наслов «Точка на агонија». Со оглед на тоа дека Живко Чинго е една престижна награда, ова награда е од огромно значење за мене, како за автор на овој расказ, така и за афирмација на моите дела за воиднина. И тоа е значајноста и големата вредност на самата награда.
Своја обраќање за книжевната големина на Живко Чинго во македонската литература имаше и познатиот драматург Јордан Плевнеш. Манифестацијата беше збогатена со настапот на младата виолинистка Кристина Шокароска, како и културно-уметничкото друштво Илинден од Велгошти. Ракометното игралиште во Струга веќе го добива својот нов лек. Изградена е јужната трибина со што се подобрени условите за следење и одвивање на натпреварите, како и изградено е ново игралиште на песок и реконструирана е оградата на ракометниот терен. Предвидено е ова игралиште да добие и пластифицирана подлога, со што на општо задоволство на сите љубители на спортот, тука ќе може да се одвиваат покрај ракометот и други спортови. Ракометното игралиште во Струга со нов лик. Првиот дел од проектот «Затворено ракометно игралиште» веќе е завршен, односно изградена е јужната трибина која во голема мера ќе ги подобри условите за следење на надпреварите во ракомет, вели Лилјана Затуровска, председател на Организациониот одбор на Меѓународниот ракометен турнир. Првиот дел од проектот «Затворено игралиште ракометно» веќе е остварено, изработена или изградена е северната, јужната трибина, пардон, со подтрибински простор и на тој начин ќе се овозможи за меѓународниот ракометен турнир за екипите кои што доаѓаат еден повисок степен на припремни, како да речам, простори кои што се необходни за еден ваков реномиран меѓународен ракометен турнир. Се очекува компанијата Елем за брзо време на ова игралиште да инвестира и нова пластифицирана подлога, која што ќе овозможи покрај ракометот да се одвиваат и други спортови. Со помош на спонзорите, вели Затуровска, во голема мера се подобруваат условите на ова игралиште. Од неодамна беше реконструирана и оградата, како и беше изградено уште едно игралиште на песок. Втората фаза, која што го опфаќа северниот дел од трибината, како и покривната конструкција, се надевам дека ќе отпочне и тоа за брзо време. Се со цел да имаме еден квалитетен простор каде што ќе привлечат и поквалитетни екипи во идниот период и на тој начин овој меѓународен ракометен турнир да се го добие она реноме кое што навистина го заслужува со оглед на екипите кои што изразуваат желба да дојдат тука да учествуваат на турнирот. Затуровска се надева дека за наредната година ќе биде комплетно завршена изградбата на ова игралиште, на општо задоволство на сите љубители на спортот. Струга домаќин на меѓународна изложба на расни кучиња. На истата настапуваат 350 кучиња кои се појавуваат на светски и европски надпревари. Целта на оваа манифестација, која традиционално се одржува во Струга, е да се збогати туристичката понуда и секако на сите љубители на расни кучиња, да им се представат расни кучиња кои не можат да се видат на овие простори. Струга е центар на Балканот каде се одржува меѓународната изложба на расни кучиња. Оваа манифестација традиционално се одржува во Струга и на неа има учесници од Шведска, Русија, Хрватска, Унгарија, Полска, Бугарија, Италија, Грција и секако дел од Македонија. На оваа манифестација покрај наградите, љубителите на расни кучиња разменуваат познанства и искуства. Во Светската Федерација моментално има регистрирано 350 расни кучиња, кои поседуваат своји карактеристики, вели доктор Перо Божиновски, меѓународен кинолошки судија. Имаме од Сицилија, например, од Италија гостинка една со 6 кучиња. Навистина ретки ова можно да се видат вајмаран или германски птичар. Имаме исто така од Шведска, од Русија, од Москва имаме неколку интересни кучиња кои ретко може да се видат на овие простори. Кучињата кои се учесници на оваа манифестација се појавуваат на светски и европски надпревари, а победниците од оваа манифестација ќе можат да се надпреваруваат на изложбата на кучиња во Бирмингем, на која учествуваат над 25.000 расни кучиња ширум светот. Оваа манифестација е афирмација на Охридско-струшкиот регион и секако збогатување на понудата за гостите и посетителите на овој регион, вели Божиновски. Кога ќе завршат оценувањата, така наречениот best in show. Значи, шоу е забава, best се, значи, се бираат убави од најубавите. Не е доволно само да биде кучето убаво, мора да биде добро представено, да се добро движи, да е коректно да се однесува и на крај судијата по групи, сите тие 350 кучиња се сврстани во 10 групи, се добиваат 10 победници и од кои се бира best in show, значи најубаво куче. Организаторот на манифестацијата предвидува пехари, награди, розетни и храна за првонаградените кучиња.
Во среда 17 август започнува 44-то издание на меѓународниот ракометен турнир во Струга. На ракометниот терен ќе настапат екипи од Европа и Македонија, со што ракометната јавност и годинава ќе има прилика да ужива во ракометните вештини на екипите учесници. Во пресред на 44-то издание на меѓународниот ракометен турнир Струга 2016, припремите се веќе при крај. Оваа година овој турнир ќе биде збогатен со повеќе новитети, вели спортскиот директор на меѓународниот ракометен турнир Струга 2016 Сашо Србиновски. И оваа година на овој турнир ќе учествуваат европски екипи и екипи од Македонија кои ќе го задржат вниманието и интересот на спортската јавност во Македонија. Учесници годинава се Металург, Еврофарм Битола и Пелистер, тоа се македонските представници, додека од странство од Европа Стеуа од Романија, Шарт од Франција и Алинксас од Шведска. Ракометните возбудувања и овој пат ќе се одвиваат на ракометниот терен во Струга, кој го доби својот нов лик. Изградена е јужната трибина на ракометното игралиште, со што условите за следење на надпреварите се подобрени во голема мера. Профилот на екипите мислам дека ќе ги задоволи вкусовите на сите љубители на ракометот, додаде Србиновски. Екипите, како и секоја година, се поделени во две групи. Во првата група се Алинксас, Шведска, Шарт, Франција и Битолски Еврофарм, додека во втората група се Металург, Стеауа Романија и Пелистер Битола. Турнирот започнува на 17 август среда со ревијален надпревар на ракометниот клуб Струга со преспа од Ресен. Финалниот надпревар е предвиден за 20 август во сабота, со што ќе биде означен и крајот на овој турнир. Во дневникот на регионалната телевизија удва графички приказ на временската прогноза. Почитувани на регионалната телевизија Одва, го следевте првото издание на Дневникот. Останете со Одва телевизија, имајте пријатно попладне.